Младиот и талентиран играч Јасин Казимоски, кој имаше успешна сезона и беше меѓу клучните играчи во Вторлигаше Новаци, својата кариера ја продолжува во Прволигашот Воска Спорт од Охрид. За 23 годишникот ова ќе биде прва сезона во прволигашка конкуренција, а се очекува да го докаже својот талент во охридскиот прволигаш, но и да придонесе во остварување на целите на неговата нова екипа. Во својата кариера покрај за Новаци, Казимоски настапуваше и за Вторлигашот Карорман, каде беше еден од клучните играчи за екс Вторлигашот од Струга. Предходно беше дел од екипите на Велешта, Охрид, Велазерими од Кичо, Тетекса, Младост Царев двор од Ресен и екипата на Ренова. Во новата сезона екипата на Воска Спорт ќе влезе со речиси комплетно променат ростер и целта ќе биде сигурен и директен обстанок во првата лига. Во првото коло кое се игра овој викенд, екипата на Воска Спорт ќе стартува на Чаир против Шкупи.